Одбележани 77 години од смртта на Мустафа Кемал Ататурк. Основачот на современа Република Турција почина на денешен ден во 1938 година во Истанбул, а Ататурк дел од својот живот го поминал во Битола, пошто секако е значаен дел од градската историја. Овој ден во Македонија го одбележува и Македонско-турското здружение. Ние битолчани го одбележуваме овој ден затоа што тој дел од својот живот го поминал во Битола. Тука завршил средно воено училиште во Битолската Идадија, во која што денеска е сместена спомен собата на Мустафа Кемал Ататурк, а потоа уште еднаш се вратил на служба како поручник во армијата на тогашната Отоманска империја и поминал неколку години тука на служба во Битола. Значи, некои 5-6 години од животот ги поминал во нашиот град. Во негова чест, во Битола и Македонско-турското здружение го носи, нели, неговото име, Мустафа Кемал Ататурк. Спомен собата на Мустафа Кемал Ататурк е сместена во Заводот и музеј во Битола, а истата е една од најпосетуваните од страна на туристите кои доаѓаат во градот. Што направил Ататурк накратко? Од некогашниот остаток од големата турска империја, кој што претставувал една држава во која што едноставно било безредие, тој успел да направи една модерна држава со повеќепартиски систем, со парламент, со оние граници во кои што е денес. Централната прослава годинава е закажана во Скопје, а на истата ќе присуствуваат и претставници од Македонско-турското здружение од Битола.